На прекрасен настан во Скопје, Порше Македонија го лансираше новиот целосно електричен Макан. Гостите беа почестени со воодушевувачки поглед на градот, додека се восхитуваа на врвниот дизајн на Макан и возбудливите перформанси. Генералниот менаџер на Порше Македонија, господин Златко Муцунски, ја отвори вечерта споделувајќи увид кон визијата на компанијата за иднината на електричната мобилност, нагласувајќи ја важноста на одржливоста без компромиси за перформансите. Електричниот Макан е Порше, се чувствува како Порше, се вози како Порше. Електричната платформа не ја одзема суштината, туку ја подобрува и ја нагласува. Вечерта поттикна длабоки разговори меѓу автомобилските ентузијасти и претставниците на медиумите, сите собрани да го прослават наелектризираниот напредок на Порше, кој смело и со сигурни чекори го продолжува своето патување кон електричната мобилност, носејќи повозбудливи модели на својата посветена база на љубители и клиенти.